Повикот стрикни сме били да објавиме дека за прв пат во Македонија АДА група организира европски натпревар за мажоретки, кој ќе се одржи во убавиот Охрид, па јас тоа ти споменав, тоа мора да го имам на во студио. Добра. Од 25 до 28 октомври, повеќе од 600 мажоретки и преку 1000 гости од вкупно 13 градови или 4 земји, односно Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Молдавија, ќе бидат поделени во 24 формации или 57 групи без формации, всушност ќе ја покажат и убавината на танцот на мажоретките. На пример, содржува токму во спортскиот центар Билјанини избори, официјално делувалот за публиката започнува во сабота 27 октомври од 14 часот и 30 минути со церемонија за отворање. Ете, ке дознаеш нешто ново во текот на денот. Нисам знаела дека пусти натпреварот за мажоретки, дека дури и од други земји ке дојдат да гостуваат во Македонија. Така, ке продолжиме понатаму. Ања Босилкова-Антовска ја имаме во студиото. Зборуваме за она што го споменавме и предмалку, четврта поред хуманитарна манифестација, која што има за цел да даде поддршка и да се покрене свесноста за Вилсоновата болест во Македонија. Ања, добре ни дојде. Добре, најдов. Задоволство е да се биде тука, многу е удобно. Драго ми е што не многу драго. Се чувствуваш така, а и предмалку кога не беа вклучени камерите, ние споминавме, вие сте четврта година поред, веќе трето гостување кај нас, значи во континуитет се пратиме и се поддржуваме заеднички, нели, за она што го правите и создавате. Која е целта на овој тип на манифестација која што е веќе четврта година поред ја создавате? Целта на овој настан е, како што рекох, да подигнеме свеста за Вилсонова болест, да што повеќе луѓе слушнат за Вилсонова болест, разберат што значи тоа, како пациентите во Македонија со Вилсонова болест живеат, и едноставно да покренеме на дискусија во јавноста дека треба да се олесни на некој начин животот на лицата со ретки болест. Да, потикнеме социјалната вклученост. Да, и со овој настан сакаме да дадеме една повесела нота, да дадеме едно здружење и спортска рекреација, бидејќи, нели, здрав начин, живот. Апсолутно. Начин живот е оно што сакаме да се имаме. И сериозно ќе се служиш дека тоа е, спортот е, ни го крева и карактерот, апсолутно, и духот, ни го крева енергијата. И духот, да. И токму тоа и успеваме да го направиме овие 3 години поред. Браво. Четвртата година се надевам дека се подобро и подобро, така како оди годиниве, се поубаво се развива настанот. Трето чедо вела дека веќе преоѓава традиција. Веќе е традиција. Така што ова е веќе традиција. На втората, која рековме традиционален хуманитарен настан, и ми се знаеше како понатаму. Ама сега ние стигнавме до 4 и не застануваме. Апсолутно. Цеце убава спомена, да, меѓутоа ти велиш и на убав динамичен начин. Еве, да, ова е тој хајлајт ваш. Она мантра подај рака, всушност, некако, не знам, тоа веќе и стана еден убав знак, символ, белег за Вилсоновата трака. Да, ова ни е маичката, на вака ќе биде дизајнот на новите маички. Подај рака е символично затоа што трката ќе е штафетна, и нели си подаваш рака, го подаваш на, како да се вика, штафела, ќе ме карат. Нешто може би погрешивме, ама тоа е тоа. Да, да. Така да, символично е тоа подавање рака и буквално значи, нели, подајте го по својата поддршка на пациентите. Колку институциите ви подадоа рака на изминативе 3 години? Имаме доста комуникација со институциите, со сите релевантни институции, мислам, со ЗАСО. Ма дали се е само муабет или има и реализација? Дела? Има и реализација, меѓутоа уште сме, уште одредени чекори треба да се реализираат. Ги поместивме доста точката во однос на националниот план за ретки болести, меѓутоа тоа допрва одамна го збориме, а се уште не е прифатено. Така да ја имаме поддршката во секој случај. Меѓутоа треба да работиме малку повеќе на реализација. Во моментов работиме на тоа да обезбедиме еден контролен тест, бакар во урина, тоа е за пациентите со Вилсонова болест, една најзначајна, ми се чини, може малку подетално од кој аспект, да, за луѓето кои што не знаат и прв пат слушаат за Вилсонова болест воопшто, како се открива, дијагностицира, дали симптомите може да се јави, не знам, на 30 и 40 години, може во рана детска возраст, дали е наследно, малку да ја информираме јавноста. Епа, вака, Вилсонова болест е генетска болест, значи може да се појави на некој начин било кога во животот, меѓутоа ја носиме од раѓање. Ја наследуваш од родителите, кои двајцата треба да се носители на Вилсонова болест. Двајцата родители треба да се носители. Може би, еве, моите, например, се двајцата носители, меѓутоа никој ја нема развиено болеста. Првиот разговор помнам ова, дека родителите твои ја немаат развиено... Ја немаат болеста, меѓутоа се носители. А јас ја имам развиено болеста, брат ми за среќа исто ја нема.
Меѓутоа, она што... Ајде, прво ќе кажаме, нарушување на метаболизмот на бакарот. Што значи тоа? Не можеме да го сврнуваме бакарот од чоколадо што се јаде, од печурки, од оревилишници, било какви јатки. Значи, таму има повише бакар, да речам. И нашето тело не е способно да го сврли тој бакар. И сега бакарот е тежок метал, се таложи на организмот, се таложи на црниот дроб пред се, меѓутоа се таложи на мозок. И освен црнодробни нарушувања, може да предизвика многу сериозни невролошки нарушувања, што и многу тешко се коригираат понатаму. Меѓутоа, добрата страна во вилсонова болест е што ако се открие рано, има терапија, има неколку вида терапија што успешно делуваат. И може да се, да. Терапијата трае цел живот, не можеш да излечиш болеста, затоа е нели генетска болест, меѓутоа може да се живее да нормален квалитетен живот. Да, јас веќе 10 години. Ти предмако не откри дека имаш и родено детенце, дека животот едноставно си тече онака како што треба, нема пречка. Кај мене беше процедурата едно 3 месеца барање дијагноза, што е релативно брзо за ретки болести, за мене тоа изгледаше како цела вечност. Меѓутоа, откако почнав со терапија, почна да се средува и организмот се и еве ден денес имам синче од 2 години. Значи пред 10 години, извини, имаше ги почувствува првите симптоми, велиш? Да, да. Се појавува што се обично, случувања? Да, се појавува обично, значи било какви црнодробни, најчесто така почнува. Јас случајно ми се појавија отоци, буквално преку ноќ. Ми отекоа нозата. Тоа е еден од симптомите, меѓутоа може да биде и жолтица, може да биде и било какво, само на крвната слика да се покаже замастен дроб или било што, тоа се некои почетни симптоми. Е сега понатаму симптомите може да бидат, ако веќе напредне болеста, може да дојдат нели и до мозокот, тоа се веќе неврологски, од треперење на рацете, тремор, од проблем со говор, проблем со голтање и со јадење, проблем со движење, вкочаност на мускули, значи веќе многу посериозни проблеми, затоа она што постојано го зборуваме дека раната детекција е најдобра, затоа што доколку се фати додека е порано, многу подобро може да се влија. Прице едукацијата е најважна, потоа или таа рана дијагноза, да. Детектирање на целата таа ситуација. Многу ми е драго дека последнава деценија, особено за жал, се откриваат се повеќе и повеќе и автоимуни заболувања, и заболувања кои што се вака раритети во обштеството. Статистиката што вели во Македонија, колкав процент има, да речеме, наши луѓе од популацијата вкупна која што ја носи болеста Вилсоновата со себе? Барем за сега, ако направиме некој... Да, во моментов има околу 30 пациенти што ја познаваме. Меѓутоа, според статистики, очекуваме да има и нешто повеќе. Да. И сега, како поминуваа годиниве, некако се откриваат нови пациенти. Свесноста се зголемува. Се зголемува свесноста. Многу работиме на едукација и на специјалисти и на матични лекари. Тоа е она што сега го почуваме и ќе го најавиме со оваа трка, дека ќе почнеме еден караван из Македонија за едукација на матични лекари, затоа што тие се првата точка на пациентот. Така, тие треба да детектираат. Многу често можат и они да ги фатат, доволно е само да се посомнева, зашто кога ќе видиш ти замастен дроб кај дете од 12-13 години, може да биде треба причина? Да помислиш дека не е од алкохол или од дрога или од не знам јадење Макдоналдс секој ден, него може би има и друга причина. И добро, Ања, рестрикцијата во поглед на храната, како еве да речеме некој од производите кои што да речеме се забранети ве? Да. Од твоето лично искуство кое што не би требало да ги конзумираш? Чоколадо, тоа најмногу ме погоди. И тоа е една форма некако не може на почеток, да... јас барем на почеток, првите неколку години немав пробано чоколадо воопшто, дури не се среди организмот, дури не се исфрли целиот бакар. Некаква детоксикација да се направи. Да, буквално детоксикација да правев. Јатки, не знам, изнутрици, морски плодови, некои има доста бакар. Бакарот е здрав, мислам, за здрави луѓе бакарот е здрав и потребен, меѓутоа кога е во вашата ситуација, кога не можете. Во големи количини прави проблем. Ања, кога е закажана трката, бидејќи нели некако малку повеќе се фокусиравме на болеста, убаво е граѓаните да знаат или да ги едуцираме за иднички. И да дадат поддршка меѓу другото. Да, но кога се случува настанот и како е предвиден, бидејќи можат учествуваат и деца, можат учествуваат и возрастни. Да, може ли се уште да се прегледа повеќе за Вилсонова болест? Во недела 21 октомври, на Кејот на Вардар, во 11 почнуваме со регистрација, во 11 почнуваме со музика, во 12 е детската трка, така да имаме и потоа нели штафетната, символичната штафетна трка. Пријавувањето е уште отворено, на Facebook може многу лесно да се најде ивентот и
дополнителни информации за пријавување. Виднаш може да го стора тоа и нашите гледачи, кирилично пишувате Вилсонова трка или хуманитарна трка. Поле рака за лица до Сојуса, поле рака за Вилсон. Ето така. Таму може да се види. Луѓето кои ќе се пријават до 18-ти на Smart Race, таму го има линкот во самиот имејл. Тоа е до утрешниот датум, ако не се лажам, така? 18-ти е утре, да. Е утре, да. За тие луѓе кои ќе напишат таму дека сакаат маечка, можеме со сигурност да кажеме дека ќе има маечки да се купат на лице место, затоа што минацијата сите до сегашни години некако остануваме секогаш во дефицит на маечки. Тоа е дека сакаат да се случат луѓе. Дека има многу луѓе, дека доаѓаат се повеќе луѓе што планираме, па некако сакаат малку повеќе. Добро, тоа е сладка мака за која што се соочува. Да, да, да. И меѓутоа пријавувањето е така, може да се пријави на лице место. Значи нема потреба од претходно. Битно е да се дојде, конечно не е ни битно да се пријавиш во трката. Битно е да дојдеш. Колку што е важно нели да дојдеш да подадеш рака. Да. А меѓу другото, некаде споменавме за оние кои што се вклучуваат сега, овој пат имаме и втора регионална конференција за Вилсон, како и Вилсоновиот караван неќе спомена. А Ања, што ќе стартува од Скопје, ќе помине низ градовите во Македонија, кои градови ги посетувате? Сега се прави распоредот каде ќе одиме, меѓутоа ќе биде во поголемите градови, на пример, ако го правиме во Битола, ќе бидат и околните градови фатени. Сигурно ќе има едно 5-6 настани низ Македонија. Во текот на цел месец. Во текот на следната ќе почнеме сега првиот е веротни баш пред. Се фати, да, првиот е баш пред трката во сабота за матични лекари од Скопје. Отворен и за тоа има исто информации повеќе на Facebook. За матичните лекари особено е бенди. Да. Тоа некако е многу директна активност што може многу да многу ама и основа да, некако го гледам како да е нова основа на целиот овој настан. Да, да, да. И така да со сега ја почнуваме и ќе продолжиме во наредната година караванот ќе го продолжиме. Така да на со оваа трка сакавме да го испромовираме и тоа бидејќи сметаме дека е многу важна активност. Да, и да не забораваме дека всушност поддршката ви ја даваат и еден куп музичари и така натаму, буквално ваши пријатели, ако не се лажам, Саут Парк ги погледнавме, да, кои што ќе бидат. Саут Парк оваа година ќе бидат Саут Парк, лани беа Леана Таки енд Бен, наши омилени се овие момци, беа и джез музичарите Дино и Мери, Ади Мери. Така, знам, значи имаме поддршка од музичари, оваа година ќе биде Саут Парк, имаме поддршка од компанија Окта, веќе четврта година не поддржува. 40 години Окта, 4 години Вилсон, подај рака. И ја имаме поддршката континуирана и многу ни значи, бидејќи се повеќе и повеќе се дознава за овој настан. Ви благодарам и вас многу што не викате. Во секое време. Ова ми е традиционален датум во кој што говориме, ја криваме свеста и да не забораваме, не знам сега од толку многу разговор, детска трка ќе се случи до 12 години, бесплатно е учеството. Да, да, да. Тоа беше најсладкиот дел од трката. Од трка. Да, да. Само и за пред крај ќе прочитам еден дел од вашите слогани. Вели, лицата со ретки болести имаат право да бидат невидливи во општеството, подај рака. Ања, има ли, јас и претходно споменавме колку институциите ви подаваат рака, меѓутоа генерално, и ти спомена дека пред десетина години си се соочила или си се запознала воопшто со зборот, со слоган, со делот Вилсонова болест. Со оваа болест, има ли напредок во поглед на побрзо решавање на проблемите кога станува збор за вака здравствени и комплицирани случаи? Или пак нови методи кои што ќе речат, еве, сте јадете чоколадо, бое умерени количини, печурки или нешто што е... Оно што е најважно е што викам во последниве години зборуваме многу повеќе за ретки болести, зборуваме многу за Вилсонова болест и ете, се појавуваат случаи, дури многу често докторите помислуваат на Вилсонова болест, излага дека не е Вилсонова болест, меѓутоа сепак значи дека е тука во главата и значи дека ќе спасевме случај доколку се знаеше. Она што е најбитно е да се овозможи редовна контрола на Вилсоновата болест и нели диагностика. Ова што значи редовна, на колку време би можело би требало да се прави или би било пожелно да се прави? Крвни анализи се прават често на неколку месеци, на 2-3 месеца. Исто толку треба да се прави бакар во урина, тоа е една главна метода. Затоа ја спомнав, да. За да се види колку бакар се исфрла од организмот и на тој начин се подесува и терапијата. Е са таа метода кај нас се прави, меѓутоа не е достапна за пациенти, достапна е само приватно што кошта многу и сега ни е тоа главниот фокус во однос на Вилсонова болест,
дека во спрема институциите дека мора никако да се обидиме со Министерство за здравство, со Фонд за здравство, дека мора да се најде начин за таа контролна мерка, бидејќи е основна и за дијагностика и за следење на успешноста да на терапијата. И да не бидеме инертни на сето тоа. Уште само нешто ќе те прашам за самиот крај. Колку во светот се прават настани или се креираат настани кои што ја покриваат свеста за Вилсонова трка и да речеме каде го има еден од поглавните настани во текот на годината? Во Америка, нели, најголема јасно, популација, народ, миксот луѓе, јасно. Таму е една голема Wilson's Disease Association, голема асоциација за Вилсонова болест. Во октомври исто се прави The Big Wall, големата прошетка за Вилсон. Исто е во јануари, во октомври. Значи, овој период, затоа и го викаме месец за подигање на свеста за Вилсонова болест. Почнува да се шири ни светот, лани и ние бевме на некој начин дел од тоа, така да сакаме што повеќе и на регионална, и веја имаме и регионалната конференција, ќе дојдат пациенти од Бугарија и од Србија, така да сакаме да не биде и само локално, сепак тоа се го тангира човекот на секаде без разлика каде живе. Ања, да се гледаме поучесто, а не само вака на трката. За настани. Рековме, некога ќе видиме од дефицитот време, во дефицитот време меѓутоа ќе се потрудиме. Еве мало внимание од нас и од нашиот генерален спонзор кафе Паскалин за вас и тимот кој што постојано нели работи на вака убави работи. Наутро со детенцето ти кафенце, тоа чајче. Може така? Чајче, се смираме блигдаме. Фала ти многу, Ања. Фала многу вам. Се надам гледачите уживаа во овој супер, одличен и председукативен разговор. Пойдете во недела во градскиот парк да дадете поддршка или да подадете рака. Да, тоа е таа петка за поддршка на лицата со Вилсонова болест.